Денешната посета на Кочани, претседателот на Република Северна Македонија Стево Пендаровски ја започна со засадување садници на опожарените површини кои изгореа пред неполн месец покрај патот кон Пониква. Тука тој разговараше со стручни лица за периодот во кој треба да се возобнови шумскиот фонд, како и за севкупните мерки околу заштитата на шумите и подигнувањето нови. Потоа Пендаровски го посети дарителот на орган Кирчо Стојов, каде не беше дозволено присуство на медиумите. Во Институтот за ориз, претседателот Пендаровски се интересираше за актуелната состојба со оваа некогаш научна институција и за можностите истата да се екипира со млад кадар, за да продолжат научните активности во сферата на развојот на семепроизводството и оризопроизводството. Домаќинот доктор Добре Андов го информираше претседателот дека моментно овде работат само двајца доктори на наука и еден секретар правник, што е под секој минимум, бидејќи пред 20-тина години биле 30 вработени. При посетата на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, Пендаровски се запозна со работата и образовните достигнувања на ова стручно училиште. Директорот Савев ги истакна успесите на учениците и нивните ментори во разни области, кои се забележани и надвор од границите на државата. Според агендата, последната средба претседател Пендаровски ја имаше со претставниците на медиумите, со кои разговараше за актуелните состојби и проблеми со локалните и регионалните гласила, со цел изнаоѓање решенија за надминување на истите.